Би сакал да ве информирам и за претстојната еколошка акција. Имено во сабота, на 15 септември, ќе ја организираме третата по ред еколошка акција годинава. Овој пат се вклучуваме во глобалните активности за одбележување на Светскиот ден на чистењето. Акцијата во Република Македонија ја координира Здружението за одржлив развој и заштита на животната средина, Go Green од Скопје, во соработка со Министерството за животна средина и просторно планирање. На подрачјето на општина Велес акцијата ќе започне во сабота во 8 часот на две локации, во местноста Дворови кај игралиштето и во околината, Општинското средно училиште Јовче Тесличков, како и во околината на Домот на невладини организации на улицата Трајко Панов. Втората локација е во Нова населба на потегот од улицата 11 октомври, Мало Пазарче до улицата Индустриска зона кај Брако. Во акцијата ќе се вклучат вработените во општинската администрација, вработените во јавното комунално претпријатие Дервен, граѓанските организации, компаниите и училиштата кои ќе ги исчистат своите училишни дворови. ЈКП Дервен ќе обезбеди механизација, а општината кеси и ракавици за учесниците во акцијата. Собраниот отпад треба да се пријави на дежурниот телефон на јавното комунално претпријатие Дервен 233 768. Изгледот на градот е лицето на секој од нас, затоа користам прилика да ве повикам во сабота во 8 часот масовно да се вклучиме во акцијата и сите заедно да придонесеме за почист и поубав Велес.